Елмер Мандак е нов председател на Комисијата за спорт, која денес ја одржа својата прва седница во нов состав. На дневен ред беа две точки, меѓу кои првата за фудбалскиот клуб Берганаца, програмата за наредната сезона, и второ имавме барање од Академија Постолов за плаќање на котизација. Првата точка во разговор со членовите на Комисијата беше разгледана и беше донесена одлука, бидејќи во програмата не беше наведена финансиската конструкција на фудбалскиот клуб Брегалница е вратена на доработка. Членовите на одборот на Брегалница мора да поправат таа програма, да наведат финансиската конструкција какви биде, па потоа ќе дојде на разгледување повторно. Што се однесува до втората точка за барањето на Академија Постолов за плаќање на котизацијата, беше разгледано, беше одлучено да од комисијата да оди на наредната седница на Советот, во која се надевам ќе има позитивно мислење од советниците. На котизацијата за Академија Постолов Пандев е 18.000 денари. Новиот председател ќе биде отворен за соработка со сите спортски поединци и спортски клубови во град Штип. Наша цел е да го подигнеме спортот во нашиот град на многу по-високо ниво од сегашното. Значи, ние ќе излегуваме во сусрет на сите спортски екипи. Значи, сите спортски екипи ќе бидат отворени вратите кај нас за нив, може да дојдат во секое време да разговараме и верувам да ќе најдеме заеднички јазик во кој сите спортисти и спортски екипи ќе бидат подпомогнати од Општина Штип, се во интерес на спортот за нашиот град. Наближува и нова година, дали ја ве размислувате за оној традиционален избор на спортист на град Штип за 2017? Се разбира, тоа ќе биде објавено, значи ќе има апликации за спортистите во Општина Штип. Се надевам дека на редната седница во Комисијата за спорт ќе ги разгледаме тоа и останува накнал да се организира. Нови членови на Комисијата за спорт, покрај председател Елмир Мандак, се Билјана Евтимова, Иван Бојаджиски, Јордан Атанасов и Филип Мајсторски.